почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Хаосот што настана со избирачкиот список постои во Штип. Со едноставна проверка се редат примери. Само на една иста адреса, во Штип, запишани се вкупно 15 лица. На друга адреса, во Штип, запишани се 22 лица. Јавноста секојдневно се запознава со тоа за каков избирачки список станува збор, полн со фантомски гласачи. Непостоечки влезови, непожелни гости во домови на нашите граѓани, регистрирање на стотици граѓани на една адреса се само дел од недостатоците на избирачкиот систем кои што секојдневно излегуваат на виделина. Се потврдува она што Социјалдемократскиот сојуз на Македонија го говори цело време, дека ВМРО-ДПМНЕ и Никола Груевски организирале криминални избори преку корупција, фантомски гласови и злоупотреба на државните институции. Овој хаос мора да престане. Државната изборна комисија мора да обезбеди целосно прочистување на избирачкиот список, за да во Македонија важи правилото еден човек, еден глас. Ги охрабруваме и повикуваме граѓаните на Штип активно да се вклучат во процесот на прочистување на избирачкиот список. Секој граѓанин може да изврши увид во избирачкиот список, кој што е достапен на официјалната веб страница на Државната изборна комисија, и да го искористат законското право да ги пријават неправилностите. Само со широка граѓанска иницијатива и вклученост на секој поединец можеме да обезбедиме прочистување на избирачкиот список, а со тоа и да обезбедиме услови за фер и демократски избори. Граѓаните се тие кои што ќе одлучуваат за иднината на својата земја на фер избори. Во Македонија мора да има и ќе има слободни, фер и демократски избори со прочистен избирачки список и слободни медиуми.